Подобрување и реновирање на живеалиштата, унапредување на условите за животните и подигнување на стандардите на функционирање на зоолошките градини во Скопје и Битола се приоритетите кон кои ќе се стремат одговорните институции. Зоолошката градина во Скопје има еден век грижа, посветеност и едукација на многу генерации деца, кои го направиле првиот чекор за разбирање на природата. Надлежните велат дека во време кога светот се сочува со промени на видовите, климата и уништувањето на природните живеалишта, секоја спасена врста на животински свет представува чекор кон подобра иднина. Зоолошките градини денес не се само место каде што се гледаат животни. Тие се и центри за едукација, заштита на биодиверзитетот, научна работа и подигнување на јавната свест за зачувување на природата. Нашата визија е зоолошка градина Скопје да продолжи да се развива како современ и едукативен центар, каде што ќе се учи значењето за заштитата на животинскиот свет. Министерот за животна средина Муамед Хоџа вели дека за да ја зачуваме планетата треба секој да почне од сопствениот двор. Денешното потпишување на меморандумот за соработка помеѓу Министерството за животна средина и просторно планирање, Зоолошката градина во Скопје и Зоолошката во Битола е вистински пример за тоа. Нашата цел, почитувани, е јасна. Сакаме овие институции да ги трансформираме во модерни европски центри. Центри кои примерно ќе се грижат за благосостојбата на животните, заштитата на дивиот свет и едукацијата на младите. Инаку, Природонаучниот музеј на Македонија оваа година одбележува 100 години јубилеј од основањето заедно со Зоолошката градина во Скопје.